Полицијата во Гостивар и во услови на пандемија ги негува хуманите вредности. Денес во полициската станица се организираше крводарителна акција, која помина успешно со 30-тина собрани единици на крв. Иако поради состојбите со коронавирусот, полициските службеници периодов се многу повеќе работно ангажирани, тоа не ги спречи да даруваат крв со цел да помогнат да се спасат човечки животи. Полициска станица Гостивар најде начин да донира својата крв, да спасат човечки животи на оние кои што е потребно. Ова е втора акциска. Ќе продолжиме и понатака, значи годишно се организираат три акциски. Така да моја порака до сите гледачи: давајте крв, спасете живот. Лекарите нагласуваат дека дарувањето на крв е безбедно и се спроведува според утврдени протоколи за заштита. Денеска во Гостивар се спроведува една крводарителна акција. Колку е безбедно крводарувањето во услови какви што се во пандемија? 100% е безбедно дарувањето на крв, затоа што ние работиме со кеси кои што се за еднократна употреба. Сите простории кои што работиме претходно ги дезинфицираме, работиме со заштитни маски, ракавици и слично. Сите крводарители кои што имаат желба да изразат својата хуманост, им доделуваме маски доколку немаат. За крводарителите не е задолжителен тест за ковид-19. Пред да даруваат, пополнуваат евидентен лист, а кај оние кои имале контакт со заболен или развиле симптоми, дарувањето се одложува. Ние до сега работиме на таков принцип да не бараме ковид тест пред самиот чин на крводарување, од аспект затоа што тоа чини доста и комплициран е самиот процес на добивање на таков тест. Меѓутоа, бараме да се свесни и тие кои што се сомневаат во некаков контакт со некој кој можеби бил претходно заразен, да избегаваат да се јавуваат на акции, доколку се чувствуваат здрави, нема никакви симптоми, се добре дојдени. Денешната крводарителна акција во полициската станица во Гостивар се спроведе во соработка со Општинската организација на Црвениот крст.